камин на пелети, карина од 10 киловати, од екошпар, загрева до 100 метри квадратни. Насловна страна на денешниот дневник. Станарка во социјалните згради протестира пред акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор. Започна пред новогодишните хуманитарни акции на Црвен крст. Ке се изготвува кодекс за известување за случај во кои жртви сведоци или сторители се деца. Пред новогодишната филмовизија подготвена од охридските гимназијалци ќе биде настан за паметење. Сепаратистите победија на изборите во Каталонија. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денеска во Охрид имавме претежно сончево и студено време со максимална дневна температура до 2 степени Целзиусови. Дуваше засилен североисточен ветар со брзина и до 22 км на час. Утре во најголем дел од Европа ќе преовладува стабилно време. Во североисточна и источна Европа ќе биде нестабилно со врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со силен ветар со удари до 100 км на час. Максималните температури низ главните европски градови од минус 5 степени во Москва до 15 степени во Лисабон. На Балканскиот полуостров утре времето ќе биде претежно сончево со појава на локална облачност и малку потопло со благ пораст на температурите. Во централните и јужните предели с големена облачност која што ќе услови нестабилно време со врнежи од дожд и снег. Дневните температури од 3 до 11 степени. Во Македонија во сабота умерено облачно време со повремени сончеви периоди, ветровито и малку потопло. Ќе дува умерен североисточен и северозападен ветер. Поради зголемената облачност не очекуваат повисоки утрински температури кои што ќе се движат во интервал од минус 8 до 1 степен, додека пак максималните дневни до минус 2, односно до 8 степени. Во Охрид во сабота умерено облачно време со повремени сончеви периоди и потопло. Ќе дува умерен североисточен ветер. Утринската температура од минус 2 степени, додека пак дневната ќе достигне до 3 степени. Во недела во Охрид умерено облачно време со повремени сончеви периоди и потопло со дневна температура до 6 степени. Во понеделник, вторник и среда претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со дневна температура која што ќе достигне до 8, односно до 7 степени. Котел за парно Auriga од 25 киловати од Екошпар загрева до 160 метри квадратни. Овој викенд вистинско чоколадно уживање во Миса Маркети. Дорина млечна чоколада 80 грама 29 денари. Дорина млечна чоколада 250 грама 99 денари. Милка чоколада 80 грама 34 денари. Тоблероне 100 грама 79 денари. Милка тројна карамела 90 грама 39 денари. Галеп млечно полнето чоколадо 80 грама 22 денари. Пионир чоколадо со цел лешник 200 грама 79 денари. Киндер чоколада 50 грама 25 денари. Чоколада најлепше желје 90 грама 25 денари. Чоколада синтагма со лешник крем 100 грама 29 денари. Пазарите со мерак во Миса Маркети. Новогодишните празници не се весели без новогодишни украси. Разубавете го вашиот дом со нашите украси.
Ние ја носиме новогодишната магија. Кармен Бау Центар. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Нова производствена линија за изработка на термопан стакло по најнови германски стандарди. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Познати сме и по најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Нудиме комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и метални каси за собни врати. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани. Индустријска зона Моројшта, Струга. Добро вечер, прво издание на Дневникот на ТВМ. Поради нефункционирање на лифт Станарка, о социјалната зграда штрајкува пред Охридската подружница на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор. Се жали дека во зградата живеат инвалидизирани и болни лица на кои лифтот им е необходен. Атеме Арслан од денес штрајкува. Таа бара веднаш да биде пуштен лифтот во социјалната зграда на улица Карпош Војвода, а во спротивно, ке штрајкува пред Охридската подружница на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор, се додека директорот не постапи по нејзиното барање, како што изјави таа за ТВМ. Јас сум револтирана што се 6 години живееме во станот, во социјалните згради, а играт со нашите животи. Лифтот подхитно да се пушта, и мајсторите стари, сервисот што беше, да ни ги вратат назад, зашто во зградата наша има болни луѓе, има инвалиди луѓе, а исто така јас еднаш кажав пред јавноста дека јас сум оперисана, јас треба да ги ранам децата, јас треба да работам, а затворена сум дома. Еден куп сметки ми се берет, а не можам да одам на работа заради тој лифт. Арслан предочи дека за овој проблем го информирала и директорот. Таа уште еднаш преку медиум го замолува директорот да има разбирање, во спротивно се за канува со тужба. Ако знае да превземе мерки, ако тој нема надлежност за подписи и за барања, значи нема надлежност и да ни го затвори лифтот. Лифтот работеше само 5-6 месеци, го затворија 3 месеци не работи лифтот. Што со болните луѓе? Што со нас? Дали ова играчка сме ние во социјалната зграда? Нашата соговорничка се пожали дека во социјалната зграда се краде, се крши и уништува, а кукниот совет не презема ништо. Таа бара промена на кукниот совет, односно да биде избрано одговорно раководство кое ќе се справи со проблемите кои ги има секојдневно во нивниот влез. Арслан истакна дека за ова ќе го извести инспекторот за домување. Директор на подружницата на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор Госе Георгиевски. Рече дека е запознат со проблемот. Тој смета дека сосема се легитимни барањата на станарката од социјалната зграда. Георгиевски пренесува дека остварил средба со представниците на кукниот совет со кој било разговарано за лифтот и останатите проблеми со кои се соочуваат сите станари во социјалната зграда. Директорот им укажал дека во моментов се бара фирма од страна на акционерското друштво која може да го изврши техничкиот преглед лифтот. Тој најави дека лично со проблемот ќе го запознае генералниот директор на акционерското друштво со цел да се направат напори овај проблем најтно да биде решен. Ова е официјалниот став на директорот на Охридската подружница кој требало од страна на представниците на кукниот совет да биде пренесен до станарите, а зошто не е така постапено, Георгиевски за тоа нема надлежност. Волонтерите на Црвен Крст Охрид и оваа година изработија новогодишни украси и сувенири кои им беа понудени на граѓаните на хуманитарните продажни акции. Акциите почнаа денес со волонтерите на Црвен Крст од програмата за грижа за стари лица. Средствата собрани од хуманитарната продажна акција ќе бидат наменети за купување на новогодишни пакетчиња за децата од социјално загрозените семејства.
Волонтерите на Црвен Крстохрит и оваа година изработија новогодишни украси и сувенири кои ќе им бидат понудени на граѓаните на хуманитарните продажни акции. Акциите почнаат денес од 13 часот на градскиот площад Свети Климент Охридски, каде волонтерите на Црвен Крст од програмата за грижа за стари лица продава уникатни рачно изработени креации. Целта на оваа хуманитарна акција е за Црвен Крст требит средствата да се дават за тоа. Вие по возрастните се вклучивте, колку време ви требаше? Сите. И то по 2 сати на ден, 3 некогаш. Меѓу недела 2 пати дојдовме. Дали ви беше задоволство да ги... Многу, многу задоволство. Што ги препорачате и на другите и на помладите? И на помладите и на постарите да учествуваат во ова акција. Тука е многу интересно што во самиот дел и на изработка и на активности се вклучени и старите, и младите, и децата, и така да. Ова случајно не е случајно и групата сега која што и тука се наоѓа и денеска да го покаже овај хуманитарен пристап. Средствата собрани од хуманитарната продажна акција ќе бидат наменети за купување на новогодишни пакетчиња за децата од социјално загрозените семејства. Значи, сите овие мали рачни изработки сакаме и ги понудуваме на граѓаните во Охрид на ваков начин за да можеме да собериме средства, за да можат и овие програми понатаму да функционираат како грижа за стари лица, меѓутоа и самите стари лица да можат на еден ваков начин да помогнат за децата на социјално загрозените семејства од Охрид. Во изработка на новогодишните украси учествували и родителите на децата кои ја посетуваат програмата Brain on Brain и Story Hours. Гимназијалците со полна пареа го подготвуваат настанот на годината. Пред новогодишниот концерт, кој оваа година е наречен Филмовизија на Охриѓани, ќе има возможи двочасовно максимално уживање во нумерите од 20-тина познати филмови, но и во кореографии во изведба на учениците. Концертот има хуманитарен карактер. Пред новогодишна филмовизија, 70-тина гимназијалци се вклучени во подготовката на настанот на годината. Пред новогодишниот концерт, кој станува веќе традиција, ги сплоти учениците од прва до четврта година во една прекрасна приказна, проткаена со звуците од нумерите на познати домашни странски филмови. Концертот целосно е во организација на гимназијата Свети Климент Охридски, а изведувачите со многу љубов и ентузијазам ќе покажат најдобро што знаат и умеат. Јас учествував лани на овој концерт и можам да кажам дека тоа е едно феноменално чувство, тоа е дружење, та некој начин е спојт нас децава. И затоа секоја година и секоја година се појак и појак тој концерт. И затоа одлучивме како ние оваа година, како главни, да го направиме некој голем, да го направиме овој концерт да биде уште поголем. И гледаме во секој детал да го пополниме, во секој детал да се фокусираме, за да можеме што повеќе да докажеме нашите способности. За овој концерт учениците се подготвуваат уште од самиот почеток на учебната година. Вклучени се 40 музичари, 20-тина имаат своји кореографија, 10-тина деца ќе помагаат околу техниката и ќе бидат водители на овој предновогодишен концерт. Ќе бидат изведени 20 нумери од филмови со најразличен жан. Ова е настан што ги зближува младиве, сите од гимназија, сите 70 учесници кои се на концертов, сите заедно, истовремено све работиме. Сето тоа работиме со љубов и наоѓаме време за све. Главниот иницијатор и ментор на овој настан е професорот Стефан Каневче. Тој со уште неколку своји колеги пред 8 години дошле на идеја сето она што гимназијалците го имаат како потенцијал и како талент да го покажат на еден ваков концерт. Започнале скромно, но од година во година овој настан обединува се поголем број ученици и добива се повеќе на квалитет. Најважната компонента во целата приказна е што концертот е хуманитарен и е од децата за децата. Средствата се во хумани цели ги наменуваме за деца кои што учат овде кај нас и кои што му фалят финанси. Например, секоја година се реализира екскурзија, што е редовно во трета и во четврта година, значи трета година по програма и четврта година за матурантите во последниве години, и средствата повеќето од нив се наменуваат за децата кои што немаат услови да е плата целосна екскурзијата, ги делиме на колку што може, значи колку што има деца. Билетите за концертот пред новогодишна филмовизија, кој ќе се одржи во понеделник во Центарот за култура Григор Прличев со почеток од 20 часот, веќе се во продажба.
можда да се купат во гимназијата или пред самиот почеток на овој хепенинг. Чинат само 100 денари, а со купениот билет секој добива можност да ужива во еден прекрасен настан и да направи хумано дело. Со игрите без граници, кои со најмладите Охриѓанчина, вчера и денес се одржа во специјално подготвената куќичка на градскиот плоштад, започна активностите од проектот од 20 до 20 сите во Охрид. Новата локална самоуправа на гостите оваа година им нуди нов концепт за прославување на празниците и можност да го поминат најатрактивниот период во годината во прекрасниот Охрид со посебна програма од 20 декември до 20 јануари. Ке има 30 дена забава на 5 сцени. Чоколаден новогодишен свет. Игри без граници, театарски представи, изложби на отворено, трки на дедо мразовци и келнери, ден на виното, најдобрите графити и многу други настани информираат организаторите. Програмата за викендов предвидува старт на сегментот од Срце за Охрид, кој ќе се одвива во посебно направената кукичка на самиот плоштад. Во рамките на проектот од 20 до 20 сите во Охрид, во сабота 23 декември, во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид ќе се одржи културно-забавната манифестација. Манифестација Зимска бајка 2017, а во недела Дедо Мраз ке пристигне во Охрид со авион. Општина Охрид во соработка со ТАВ Македонија за децата од предшколска возраст од детската градинка Јасна Ристеска ке организира групен пречек на Дедо Мраз на Охридскиот аеродром. По неговото пристигнување на децата ке им бидат поделени новогодишни пакетчиња. Заштитата на децата во медиумското представување е тема за која што во последно време многу се зборува. Потребно е да има пропишани стандарди на кои ќе се повикаат новинарите при пишувањето на сториите од оваа област. Точно на тоа се работи денови во Охрид, односно представниците на медиумите од Македонија, детската амбасада Меѓаши, изготвуваат кодекс за известување на случаи каде што децата се жртви, сведоци или сторители на насилство. Со цел новинарите да бидат запознати со механизмите за известување кои се однесуваат на обработка на новинарски истории за заштита на правата на децата, денес во Охрид подготвува нацрт текст за новинари за известување при такви теми. Лилјана Пецова-Илиевска од Фондацијата Метаморфозис истакна дека ваквиот начин на работа е од особена важност, бидејќи се информираме, се запознаваме со правата на децата, односно начинот и заштитата, како и алатките за известување. Илиевска истакна дека неминовно треба да постојат стандарди во професионалното новинарство. Од таа причина сме овие денови овде да разговараме со новинарите, со представници од различни медиуми, од традиционалното новинарство, кои се стандардите од она што е тренд деновиве, односно онлайн порталите, објавувањето на фотографии, особено на видеоматериали на деца кои што се со недолично содржини, односно материјал кој што е со недолично содржини. Основачот и директорот на првата светска детска амбасада Меѓаши Драги Змјанац истакна дека ова е трета обука која организираат со новинарите. Секогаш ни е инспирација со новинарите да работиме, бидејќи тие ни дават голема подршка да ги дефинираме потребите, проблемите и да направиме притисок кон донесувачите на одлуки да бидат функционални. Првиот обука беше да ги заштитиме деца сексуална злоупотреба и донесовме кодекса, сега да го дефинираме насилството, формите на насилството, како известуваме за нив, да не ги виктимизираме децата и да донесеме кодекс. Работилницата ја сметам за многу корисна, бидејќи по возрастните колеги ги споделуваат своите искуства со нас, вели Наташа Јанчич Минковски, новинар во Македонска радио телевизија. Ке се изработи кодекс кој што ќе ни помогне на сите нас да го заштитиме идентитетот, да го заштитиме детето жртва, за да не биде препознаено утре на како жртва и да има проблеми со околината, затоа што никогаш околината знае да биде и многу сурова. Тие се жртви, имаат одреден проблем, а после стануваат уште поголеми жртви кога на некој начин се обележани во средината како некој што преживел некаков проблем. Од работилницата која што е во организација на детската амбасада Меѓаши, се очекува да произлезе кодекс за известување на случаи каде што децата се жртви, сведоци или сторители на насилство. СВР Охрид и агенциите за обезбедување ги дефинираа мерките и ги координира активностите со цел подобрување на безбедноста во градот во пресред на престојните празници.
На работна средба меѓу представниците на СВР Охрид и агенциите за обезбедување, што своите задачи од јавен интерес ги извршуваат согласно Законот за обезбедување, бил направен пресек на актуелните безбедностни настани и биле најавени засилени мерки на полициските службеници со цел новогодишната ноќ во Охрид да помине беспрекорно и без проблеми на безбедносен план. Од агенциите за обезбедување беше побарана зголемена мобилност и зајакнато ангажирање при физичко обезбедување на објектите во градот, како и на тамошна одговорна и доследна примена на нивните овластувања. Агенциите до СВР Охрид ќе достават ажурирани безбедносни оперативни планови и прецизни прегледи на угостителските објекти со кои имаат склучено договори за обезбедување во текот на престојните новогодишни и божикни празници, како и информации за одредени безбедносни согледувања и проблеми на терен кои можат да влијат врз степенот на безбедноста, информираат од СВР Охрид. На работната средба била нагласена и потребата за честени контакти со трудовиот и со другите инспекторати и локалната самоуправа. Во продолжение проследете ги вестите од светот. Британскиот министер за надворешни работи Борис Џонсон при денешната средба со неговиот руски колега Сергеј Лавров во Москва побара да разговараат за ранливите теми како што се анектирањето на Крим и руското дестабилизирање на Западен Балкан. Нашите односи со Русија не можат да бидат како и обично додека Русија продолжува да ги дестабилизира европските земји, вклучително и Украина, се наведува во соопштението од кабинетот на Џонсон. Лавров на почетокот на средбата му рекол на Џонсон дека британско-руските односи се на многу лошо ниво, но дека за тоа не е причина однесувањето на Русија. Престојот на Џонсон во Москва е прва посета на еден шеф на британска дипломатија во последните 5 години. Каталонските сепаратистички партии освоија тесно мнозинство во регионалниот парламент на Каталонија, покажуваат прелиминарните резултати врз основа на 99% преброени гласови од вчерашните вонредни избори. Трите каталонски партии кои се залагаат за независност на регионот, заедно освоија 70 пратенички места во парламентот, што број 135 пратеници. На изборите најмногу гласови доби центристичката партија Граѓаните, која е против независноста на Каталонија, освојувајќи 37 места во парламентот. Излезноста на вчерашните предвремени регионални избори во Каталонија беше рекордна од речиси 82%. Сепак, резултатот од изборите отвора повеќе нови прашања отколку што дадоа одговор за едината на Каталонија, каде долготрајниот притисок за независност доведе до судир со шпанската влада пред 2 месеци. Разрешениот каталонски лидер Карлес Пучдемон изјави дека е подготвен да се сретне со шпанскиот премиер Мариано Рахој надвор од Шпанија, во Брисел. Европската Унија пак нема да го промени својот став за Каталонија и по изборите, изјави портпаролот на Европската комисија. Австралиската полиција конфискува 1,2 тони метамфетамин, чија улична вредност се проценува на 802 милиони долари. Ова е најголемата заплена на дрога во земјата досега. Метамфетаминот бил запленет во западниот дел на Австралија по сложена истрага во која учествувале повеќе агенции, а против 8 лица државјани на Австралија се поднесени обвиненија. Полицијата соопшти дека дрогата била транспортирана со приватен брод, а потоа била пренесена со комбе. Уапсени биле тројца мажи од комбето, тројца од бродот и уште двајца од хотел во градот Перт. Запленувањето на дрогата и апсењата се резултат на 5-месечна операција преку која била разбиена добро организирана криминална мрежа за трговија со дрога. Во комбето биле пронајдени 59 кеси кои содржеле речиси 20 килограми метамфетамин. Кубанскиот председател Раул Кастро синоќа соопшти дека во април 2018 година ќе се повлече од функцијата. 86-годишниот Раул Кастро предходно најавуваше дека ќе се повлече во февруари, но одлуката беше одложена поради штетата предизвикана од ураганот Ирма. «Мојот втори последен мандат заврши, Куба ќе има нов председател», изјави Раул Кастро. Многумина кубанци и надворешни аналитичари предвидуваа дека Кастро ќе биде наследен од актуелниот прв подпредседател, 57-годишниот Мигел Диас Канел, кој вети дека ќе ја продолжи досегашната политика што предвидува и бавно и ограничено воведување на приватниот сектор во централизираната економија, додека истовремено ќе се задржи еднопартискиот систем на целиот остров. Раул Кастро притоа ќе остане на чело на комунистичката партија. Почитувани гледачи, ова е се што подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Пријатно!